Доколку фирмите собственици на градежно земјиште, обновители и МГ Фешен успеа да ги изградат 60 катниците во општина Центар, Лешочкиот манастир во Тетовско и Гуменот, Отец Теодосиј и Македонската православна црква ќе станат собственици на деловен и стамбен простор во вредност од десетици милиони евра. За таа цел во 2010 година во Централниот регистар е формирана фирмата за градежништво Обновители, во собственост на МПЦ со седиште на фирмата, ниста адреса. По 8 години присуство во Централниот регистар, владиката Тимотеј негира било какви градежни зафати и присуство на МПЦ во градежниот бизнис, иако Лешочкиот манастир е под Тетовско-Гостиварската епархија, која е една од епархиите на МПЦ. Не е Скопска епархија во никој случај, затоа што не е тоа имот на Скопска епархија, тоа е имот на манастир Свети Атанасие Лешочки. Меѓутоа имотот е со денационализација вратен, значи не е црквата никаков имот купувала, туку влегла во некој сделка, оттапува простор за надокнада на некои своји добивки. Но според податоците до кои дојде Телмо, управител на Обновители од 2010 навака е известен Вичко, свештеник и дипломиран теолог од село Кадино. Фирмата со теолошки предзнак Обновители е основана со 7000 евра парични средства и над 2 милиони евра во недвижен имот, но вистинскиот собственик е Лешочкиот манастир. Имотот го поседувале од 18. век, а го вратиле во владение со денационализацијата во 2009 година. Игуменот Теодоси го отстапил имотот на фирма, а за возврат потпишал меница и чекал доместок доколку се гради. Отстапено е затоа што не може да ми го повратат, ми дадоа меници. Тоа е во со компанијата МГ Фешен? А не знам која компанија е тоа, не знам. Пред непол месец пак партнерското дуо Обновители и фирмата МГ Фешен на познатиот бизнисмен Зоран Антик и неговата сопруга, кособственик Тања Антик од Куманово, докупили уште 9000 метри квадратни државно земјиште од Министерството за транспорт и врски, а на државна сметка уплатиле безмалку 3 милиони евра. Продажбата е направена во 4 очи, бидејќи законот за градење дозволува да се дооформи градежна парцела и се е чисто според законот, тврди ресорниот министер Горан Сугаревски. Тоа е, значи, согласно законот за градежно земјиште. Тоа е таа непосредната слога која што ја дава законот како право за дооткупување, односно дооформување на градежна парцела. Знам дека Fashion Group и другата, мислам дека тоа не би навлегувал. Иако партнер на Обновители, сопружниците Антики во партнерскиот бизнис влегле само со 10.000 евра оснивачки влог, за сега останува неодговорено со чии пари се докупуваат и лјадници метри квадратури на елитната локација, бидејќи и двете фирми немаат остварено профит во работењето. Но првиот тамен за комплетирање на намерите за градба не доаѓа од Министерството и Сугаревски. Уште во 2012 година Општина Центар носи детален урбанистички план за Ново Маало 2, во кој од 4 во 3 градежни парцели на таа локација се дозволува градба на 60 катници за деловен и стамбен простор. Сега дупот е под мораториумска забрана за градба, а за 2 месеци ќе отпочне негова ревизија од мешовита стручна комисија. Локалните власти велат дека нема да дозволат изградба на досега највисоките објекти во Скопје.